го рековте вие. Имате ли слух кај градоначалникот и кај претседателот на Советот за одредени важни прашања? Значи, јас вака гледам. Рековте нешто, меѓутоа генерално. Гледам да не го работам тоа така задкулисно. Добро. Него секогаш како што си е редот. Јас си ја подготвувам иницијативата, иницијативата ја доставам до архивот на општината, потоа архивот на општината ја препраќа дали до надлежниот сектор во општината или до комисијата, до ресорната комисија на Советот на општина Кавадарци. Никогаш тоа нема ја да го правам, да одам директно кај градоначалникот и да кажам: "Дај, одобрете ми оваа иницијатива", заради тоа што сметам дека тоа не е начинот, дека тоа е всушност и тиранија. Сега, ако еден човек процени дека тоа не е добра иницијатива и не е издржана иницијатива, таму завршува постоењето на таа иницијатива. Кога би поминале сите овие чекори, мислам дека има поголема шанса за реализација на некои од иницијативите. Точно, се дава поголема демократија на Да.